Реномираниот хрватски писател Томислав Билоснич е алфа и омега во задарската култура, иницијатор на низа активности на многу места во задарскиот регион во Хрватска. Неговите дела се се присутни на целата хрватска територија, но и надвор од неа. Неговите први литературни и уметнички дела се објавени во 1968-та. Автор е на стотина книги проза, поезија, детска поезија, критика, фелтони, патеписи, историји, белетристика и сликарски монографии. Неговите книги или нивните избори се преведени на повеќе јазици, и тоа на италијански, англиски, турски, албански, ромски, јапонски, германски, шпански, полски, руски, романски, словенечки и, она што е значајно за нас, на македонски. Тој се здоби со меѓународна популярност со колекцијата Хаику Велебит. За своите уметнички и обштествени активности добил многу награди и признанија, меѓу кои една значајна македонска награда во 2007 година. Од друга страна, стихосбирката Тигар од 2004 е своевидна круна на неговата поезија, меѓународно позната книга на Билоснич, преведена во целост на англиски, италијански, германски, албански, македонски и ромски јазик. Со оваа стихосбирка писателот открил нови метафизички области од лирскиот јазик и го отворил патот за ново враќање кон природата и примарното во 21-виот век. Јас се најприе за песме Тигра добио награду Илинден. За песните Тигар јас ја добив наградата Илинден. Тоа ми беше најдрагата награда. Зошто? Затоа што јас Македонија ја доживувам како нејзиниот символ на знамето Сонцето. За мене таа држава е најсветла, најтопла. Од таа гледна точка јас бев многу среќен и задоволен со тоа што мојата поезија ја преведе еден од најдобрите преведувачи, еден извонреден писател Христо Јачев. Јас таа книга, која е преведена на македонски, секогаш ја носам со себе, многу ми значи. Таа збирка и онаа преведена на шпански јазик, која е дури во читанката во Чиле и доживеа успех во сите земји каде се зборува шпански, секогаш се со мене. А еве дел од неговата стихосбирка Тигар. Секој тигар е индијанец. Секој тигар е Сидарта. Секој тигар е добар ден или барем негово ветување. Секој тигар е исток. Секој тигар е раѓање на сонцето. Тоа е првата насмевка на зората, додека ги размрдува своите очи. Покрај таа награда во Македонија, тој ги добива и Црвена роза од Елбасан во Албанија, почесни дипломи на 12-тиот меѓународен фестивал. Во Јапонија, меѓународни златни плакети за фотографија на изложбата Остров и море, награда за најдобро хаику во Хрватска, признание на хаику средбите во Лудбрег и многу други награди и признанија. Бројни македонски дела се преведени на хрватски јазик, но и обратно. За македонската книжевност, со работката на македонските и хрватските писатели, ќе каже. Македонско-хрватска сурадња... Македонско-хрватската соработка има длабоки корени. Секогаш кога зборувам за тоа, ќе се подсетиме на браќата Миладиновци, Штросмајер, но треба да се подсетиме на Кочо Рацин, на кого збирката му беше испечатена во Самобор. Нашиот професор Антолјак е еден од оние, така може да кажеме, кој ја создава македонската историја. Тука се и Брозовик, професорот Лисац, сите лингвисти. Павловски живееше во Славонија, создаваше на хрватски јазик. Бројни македонски писатели денес живеат во Хрватска. Бројни хрватски писатели во текот на годината одат во Македонија. Минатата година мене ми беше промовирана збирката на песни на Штипското културно лето. За жал, јас не можев лично да одам таму, па преку видео учествува во презентирањето на книгата. Лично веќе години наназад ги негувам тие наши врски и често поканувам македонски уметници во Задар, така што сме во постојан скоро секојдневен контакт. Во хрватската култура, Билоснич привлекува внимание преку своите активности со бројните уметнички преокупации. Прво и основно е писател, поет, колумнист, патеписец и критичар. Нова и уметник е подеднакво успешен во сликарството и уметничката фотографија, додека добар дел од својот живот го помина работејќи како новинар, известувач и уредник во повеќе вестници и списанија.
Позната е неговата куклена телевизиска серија «Авантурите на морското конче», врз основа на која подоцна го напиша истоимениот роман за деца. Книжевните дела на Билоснич се вклучени во литературни прегледи, лексикони, училишни програми, панорами и антологии. Член е на Матица Хрватска и на Хрватското културно друштво «Напредок».